ви се обраќам денес лично, прекрасни, драги луѓе, и ви го посветувам овој текст вам, на сите поединечно. И тебе, и тебе, и себе. Зашто ти, исто како и јас, можеш. Зашто веруваш дека ти можеш. И кога се сомневаш. Зашто знаеш колку ти можеш и кога не мислиш така. Зашто знаеш дека понекогаш ти можеш и да не можеш, само да не заборавиш дека можеш. Ви се обраќам вам, кои знаете колку сте прекрасни, и кога поради нешто не се чувствувате баш така, колку сте вредни, иако повремено се сомневате во својата вредност. Вам, кои знаете дека сте љубов, иако понекогаш сте се чувствувале нељубени и сами. Кои знаете дека љубовта е моќ, и вие сте моќни, иако сте почувствувале и немоќ. Вам кои знаете колку сте силни, иако сте се соочиле со своите човечки слабости, и среќни, среќни затоа што сте овде, иако понекогаш сте сакале да го преспиете денот. Зашто сте луѓе, и сѐ човечко не ви е туѓо, и болка, и тага, и радост, и љубов, и неизбежна среќа. Ви се обраќам вам, прекрасни луѓе, што и вие како мене верувате во чуда, зашто знаете дека животот е најголемо чудо. Толку чуден и убав, единствен, разновиден и богат, како и овој ден, даден на дар и уште една можност да направиме нешто за себе и за другите. Навидум мало и неважно, а толку големо и вредно.